Согласно член 114 од ЗКП, се задолжува обвинетиот Драги Рашковски да ја надомести штетата на Република Северна Македонија во износ од 4.605.021 денари, исплатен од буџетот на Република Северна Македонија за набавка на АНПР камери за препознавање на регистарски таблички на возила, износ од 1.416.000 денари, исплатен од буџетот на РСМ за набавка на системот за биометриска идентификација и систем за автоматско препознавање на регистарски таблици, како и да ја надомести штетата на оштетената РСМ во висина на имотната корист која прибавил за себе со склучените авторски договори со обвинетите Игор Ивановски и Маја Силјановска во износ од 880.000 денари во рок од 6 месеци од правосилноста на пресудата, под страв на присилно извршување од недвижниот имот обезбеден со решение на судија на претходна постапка 3 КОК ПП број 224/21 од 5.7.2021 година, со кои се определени привремени мерки за обезбедување на имотно-правно барање на оштетената Република Северна Македонија, што настанало поради извршување на кривичното дело, и тоа забрана на малолетните деца Мија Рашковски и Дамјан Рашковски, на кои осомничениот Драги Рашковски им е законски застапник, родител, да ги оттуѓат или оптоварат своите недвижности или стварни права, кои врз недвижноста се запишани во негова корист, со прибелешка на таа забрана во јавна книга или да ги даде под закуп, и тоа на имотен лист 1275, К Побожје, КП 1345, кој претставува земјоделско земјиште ЛЗ класа 5, со површина од 1308 метри квадратни, и КП 1349, кој претставува земјоделско земјиште ЛЗ класа 5, со површина од 1641 метар квадратен, лоцирани на место Ровишта. Правен основ за стекнување на истите е солемнизација, потврда на приватна исправа, договор за купопродажба, ОДУ број 25/21 од 1.2.2021 година од нотар Билјана Пецовска. Имотен лист 1276, КО Побожје, КП 1354, кој претставува земјоделско земјиште Н класа 6 со површина од 350 метри квадратни, лоцирано на место Ровишта. Правен основ за стекнување на истото е договор за купопродажба, ОДУ број 254/20 од 21.12.2020 година од нотар Билјана Пецовска. Имотен лист 1710, КО Побожје, КП 1343, кој претставува земјоделско земјиште ЛЗ класа 5 со површина од 588 метри квадратни, лоцирано на место Ровишта. Правен основ за стекнување на истите е солемнизација, потврда на приватна исправа, договор за купопродажба, ОДУ број 26/21 од 1.2.2021 година од нотар Билјана Пецовска. Имотен лист 1711, КО Побожје, КП 1352, кој претставува земјоделско земјиште Н класа 6 со површина од 1415 метри квадратни, лоцирано на место Ровишта. Правен основ за стекнување на истото е договор за купопродажба, ОДУ број 255/20 од 21.12.2021 година од нотар Билјана Пецовска. Имотен лист 1722, КО Побожје, КП 1356, кој претставува градежно земјиште ЗБЗ со површина од 64 метри квадратни, земјоделско земјиште Н класа 6 со површина од 2685 метри квадратни, помошни простории кат ПР со површина од 15 метри квадратни, стан кат ПР со површина од 37 метри квадратни и помошни простории кат СУ со површина од 38 метри квадратни, лоцирани на место Ровишта. Правен основ за стекнување на истите е солемнизација, потврда на приватна исправа, договор за купопродажба, ОДУ број 230/20 од 25.11.2020 година од нотар Билјана Пецовска. Имотен лист 1932, КО Побожје, КП 1348, кој претставува земјоделско земјиште ЛЗ класа 5 со површина од 771 метар квадратен, КП 1353, земјоделско земјиште Н класа 4, лоцирани на место Ровишта. Правен основ за стекнување на истите е договор за купопродажба, ОДУ број 18/21 од 22.1.2020 година од нотар Билјана Пецовска, со вкупна површина од 9645 метри квадратни и пазарна вредност од 13.128.897 денари, според извештајот од Друштвото за процена Верифика ДОО. Согласно член 114 од Законот за кривичната постапка, се задолжува обвинетиот Игор Ивановски да надомести штетата на оштетената Република Северна Македонија во висина на имотната корист прибавена со склучување на авторските договори во износ од 240.000 денари, а обвинетата Маја Силјановска да надомести штетата на оштетената Република Северна Македонија во висина на имотната корист прибавена со склучување на авторските договори во износ од 200.000 денари во рок од 30 дена од правосилноста на пресудата под страв на присилно извршување. Согласно член 97, 97А и 98, во врска со член 273 став 13 од Кривичниот законик, од обвинетиот Драги Рашковски се конфискуваат во полза на Република Северна Македонија паричните средства во вкупен износ од 684.603 денари, како имотна корист прибавена со кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување од член 353 став 5 во врска со став 1 во врска со член 45 од Кривичниот законик. Доколку конфискацијата на непосредната и посредната имотна корист, што се состои во пари, не е можна од сторителот, ќе се конфискува друг имот што одговара на вредноста на прибавената корист, односно од трети лица, за кои е остварена со извршување на кривично дело, или ќе се конфискува од членови на семејството на сторителот на кој е пренесена, ако е очигледно дека не дале надоместок што одговара на вредноста на прибавената имотна корист, или од трети лица ако не докажат дека за предметот или имотот дале против надоместок што одговара на вредноста на прибавената имотна корист, а првенствено од паричните средства од денарскиот наменски депозит 270-7634-505.59 во Халк банка АД Скопје на име Драги Рашковски со состојба од 2.513.800 денари, обезбедени со решение за привремена мерка одземање на предмети заради обезбедување, VII КОК број 164/21 од 11.4.2022 година, или од денарска трансакциска сметка со број 2 00 00 34 62 49 76 36 во Стопанска банка АД Скопје, поврзана со орочен депозит број ЛД 19 16 90 00 46 на име на малолетното дете Мија Рашковска, на која обвинетиот Драги Рашковски е законски застапник родител, со состојба од 957.233 денари, или од паричните средства во висина од 700.000 денари на денарската трансакциска сметка со број 21 05 01 71 71 03 458 во НЛБ банка АД Скопје на име на малолетното дете Дамјан Рашковски, на кој обвинетиот Драги Рашковски е законски застапник родител, која е отворена по затварање на денарската трансакциска сметка со број 21 05 01 71 71 15 971 во НЛБ банка АД Скопје, ТИБИ, постепено штедење, денарско, на име на малолетното дете Дамјан Рашковски, на кој обвинетиот Драги Рашковски е законски застапник родител и била со состојба од 755.879 денари, обезбедени со решение за привремена мерка одземање на предмети заради обезбедување, VII КОК број 164/21 од 14.3.2023 година. Согласно член 541 став 1 од Законот за кривична постапка, конфискацијата на имот и имотна корист да се изврши во рок од 30 дена по правосилноста на пресудата. Согласно член 100А од Кривичниот законик се одземаат предметите употребени за извршување на кривичното дело, и тоа од обвинетиот Ивица Димитровски се одзема мобилен телефон Samsung Note 8, модел SM N950F со IMEI 1 број 35 37 59 09 84 86 008 и IMEI 2 број 35 37 698 48 606. Без пин за отклучување, со силиконска футрола, црна боја, со заштитна маска. Од обвинетиот Игор Христов се одзема мобилен телефон марка Моторола, црна боја, со сим картичка на ВИП, залепена на позадината, со заштитна маска. Од обвинетиот Данило Станчев се одзема мобилен телефон iPhone 11 Pro Max со сериски број ФК 1C 25 0 NN 7X со IMEI 35 39 31 09 20 91 10, црна боја, со сим картичка со сериски број 89 38 90 11 70 22 32 35 72 6 V.M3 и еден внатрешен хард диск сребрена боја, Сижет П крос НЦП 170948-01 и сериски број С/Н, две точки, 5 ВЕД 9 ЗФ2, со меморија од 500 гигабајти. Од обвинетата Ирена Ивановски се одзема мобилен телефон марка iPhone со имеј 35 65 68 10 31 27 755, со сим картичка со сериски број 89 38 90 11 70 22 32 357 18 В.М3, бело-црна боја со кориснички број 070/890-696 со футрола, како предмети кои биле употребени за извршување на кривичното дело. Согласно член 102 став 2 во врска со став 1 и член 105 став 3 во врска со став 1 од Законот за кривичната постапка, се задолжуваат обвинетите Драги Рашковски од Струмица, Ивица Димитриевски од Скопје, Игор Христов од Скопје, Даниел Станчев од Скопје, Ирена Ивановска од Крива Паланка, Игор Ивановски од Крива Паланка и Маја Силјановска од Кичево да платат на име судски паушал износ од по 15.000 денари, кој да го уплатат на жиро сметка број 1 00, уште 00, повторно 00, уште 000, 63 095, сметка на буџетски корисник 29 01 000 973, единка 631, корисник 10, приходна шифра 72 41 32, програма 20, начин 2, примач Основен кривичен суд Скопје, депонент Народна банка на Република Северна Македонија. Обвинетите Драги Рашковски, Ивица Димитриевски, Игор Христов и Даниел Станчев солидарно да ги надоместат трошоците за изготвување на вешт наут и мислење од вешто лице Мане Пиперевски во износ од 166.667 денари, а кои се исплатени од буџетот на РСМ согласно решение на ОјО ГОК А број 2/21 од 23.9.2021 година, како и износ од 3.457 денари за превод на документ од англиски јазик на македонски и од бугарски јазик на македонски, кои трошоци веќе се исплатени од буџетот на РСМ со решение на ОјО ГОК А број 2/21 од 1.10.2021 година и решение на ОјО ГОК А број 2/21 од 6.10.2021 година. Обвинетите Драги Рашковски, Ивица Димитровски, Игор Христов, Даниел Станчев, Ирена Ивановска и Маја Силјановска солидарно да ги надоместат трошоците на кривична постапка во износ од 40.000 денари за изготвување на економско-финансиско вештачење од страна на вешти лица од Форензик Груп ДОО Скопје, а кој износ веќе исплатен од буџетот на Република Северна Македонија, согласно решение на ОјО ГОК А број 2/21 од 7.10.2021 година, се во рок од 15 дена по правосилноста на пресудата, а под страв на присилно извршување. Согласно член 38Б од Кривичниот законик, судот на обвинетиот Драги Рашковски, Ивица Димитровски и Игор Христов им изрекува забрана да вршат работи поврзани со постапки за јавни набавки во траење од 3 години.